Пожарникарите и полицајците се уште дежураат покрај опожарениот објект на поранешната фабрика Македонија Табак во Тетово. Пожарот е целосно изгаснат, но поради високите температури постои опасност да се реактивира. Пожарникарите кои херојски се бореа со пламените јазици повеќе од 10 часа, велат дека била избегната трагедија, затоа што во другите простории се наоѓале плински боци. Ние кога стигневме првите моменти таму, ни кажаа дека има таква опасност и затоа сите сили ги концентриравме од позади местово, кај што имаше сварно таков ризик. И успеавме да го допираме тука и тоа не беше најголемиот успех. Освен материјалната штета за приватната компанија во пожарот, штета претрпеа и пожарникарите. Повеќе од 15 дишиле чад или дехидрирале, а еден завршил со повреда на ногата. Дополнително голем дел од опремата која ја имале е оштетена. Не кога ќе се случи некој масивен пожар да се интересират една недела или 10 дена после да не заборават. Веќе ние одамна ова го бараме, да ни помогнат, да ни излезат во пресвет. Ние нашето здравје, ете, го ризикуваме, го даваме за безбедноста и сигурноста за нашите граѓани, но и државата треба да мисли малку и за пожарникарите. Поплавите и големиот пожар кои се случува едно по друго ги ставија на тест општинските капацитети за справување со непогоди. На состанок на кризниот штаб било одлучено дека ќе побараат владина помош за доопремување и изголемување на бројот на пожарникари, а дополнително да се преземат мерки од еколошки аспект. Да се ангажира општинскиот инспекторијат Тетово да подготви извештај за сите индустријски капацитети, во која категорија припаѓаат и каде да ги одлагат индустријскиот отпад. Значи, и еден од заклучоците и едно од нашето барање докај Министерството е да се провери, значи, апаратот за мерење дали работи како што треба или не. Инаку, по пожарот кој се случи во понеделникот, во воздухот во Тетово се чувствуваше непријатна миризба, пошто и лекарите и екологистите алармираа дека јавното здравје е загрозено.